Уличен театар под отворено небо за прв пат во Кочани. Два дена кочанските граѓани се забавуваа со магионичари и жонглери на две локации во градот, кај градскиот парк и во трговскиот центар. Многу луѓе го следеа изведувањето на акробатите, а најмногу уживаа децата, кои целото шоу го следеа со воодушевување. Вакво освежување му беше потребно на Кочани, коментираа граѓаните следејќи ги акробациите на комедијантите. Поради успехот и интересот кој со години ги возбудуваше граѓаните и туристите само во главниот град, годинава од Министерството за култура решиле фестивалот да се одржува на ниво на цела Македонија, односно во 21 општина низ целата република. Официјалниот старт беше на 27 мај на градскиот плоштад во Скопје, а целата турнеја ќе трае до 30 јуни со затворање во Охрид, Дојран и Битола. На 10 јуни уличниот театар ќе престојува во Чешиново, Облешево, на 19 и 20 јуни во Виница и на 21 јуни Берово и Македонска Каменица. Новитет годинава се ноќните официјални афтер парти забави на фестивалот кои се одржуваат низ најголемите клубови во државата, на кое учество земаат и дел од баскер изведувачите, како и познати диџеи од Македонија и странство.